во следната емисија на Имат, немат, ке гледате. Долали пеачије се жалија, немат работа, короната, готови сме, ке штрајковаме, сега пак за рипнати биле не може да постигнет. Не можам крајот да им го најдам. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија Имат, немат.